Следната нормална карактеристика е колку е лесно да се ликвидира, односно искористи како платежно средство или претвори во друг облик на капитал, средства и услуги. Колку може да го користите постојано. Пак да почнеме од недвижностите, пак ќе кажам Господ нека ви е на помош, ако треба брзо да продадете недвижност, прво ќе изгубите огромна количина на вредност на таа недвижност. Второ, дали воопште е тоа и возможно на брз начин вие да ликвидирате недвижност, затоа што, како што знаете и сами, постојат многу процедури кои што треба да бидат запазени. За разлика од тоа, кога станува збор за акции, значи тоа може да го направите само на места каде што е достапна вашата платформа. И од друга страна, јас лично не познавам како би можела да се искористи акција како платежно средство. Како што, например, вие ќе влезете во маркет и ќе искористите акција за да купите, не знам, лепи кафе. Така. Затоа пак ќе напоменам, значи ако треба да ги ликвидирате, како и во првиот слайд сте ограничени од тоа дали практично вас, платформата ви е достапна, дали пазарот е отворен во тој момент кога сакате да продадете, а зборуваме за ви е потребен кеш брзо, така. Значи потребно вие да ги имате во ликвидна форма, дури и да не е ефективен кеш. Кога станува збор за злато, би рекол дека опрлика е на слично ниво како акциите, зашто? Да, ако е физичко злато, вие дефинитивно можете да го продадете, но кога станува збор за физичко злато, прво, ако треба да го продадете во, би рекол, брза форма, како планирате тоа да го направите во момент на криза, во момент на војна, каде што вие треба да добиете, би рекол, против вредност, не знам, пари, храна и така натаму, како вие прво ќе потврдите на оној кој што го купува ова злато во состојба на војна и општ хаос, дека, например, навистина е 24 каратно злато. Како ќе го направите тоа? Од друга страна, може да очекувате дека дефинитивно вредноста која што ќе ја добиете за замена за физичко злато, ефективно сигурно ќе биде многу помала од она што реално би го продале во мирнодопски услови, во соодветна продавница со соодветни инструменти да се измери квалитетот на злато и така натаму, но ние зборуваме ситуација во која што бомби паѓаат над вас. Така да реално златото можеби е практично да може да го искористите за купување и продавање, затоа што на глобално ниво апсолутно сегде е прифатено, но имате во предвид дека пак ќе напоменам, кога станува збор за физичко злато, кога станува збор за ефективно радикални услови околу вас, многу често се случува да биде и опасно да го продадете, ако го продадете добиете многу помала количина на пари за